Министерот за правда предлага освежување во комисијата за помилување. Според Филков, последното кратење на казни за осудени лица станало предмет на политички игри и препукувања, иако помилувањата, како што вели, се важна работа за државата. Смета дека наместо повторен суд од јавноста, веќе осудените треба да се упатат на ресоцијализација. Подсетува дека само председателот на државата има право да побара поништување на помилувањата. Не можам јас да побарам. Има тамо член 11 кој што е многу јасен и кој што кажува кој што може да прави. Она што јас како министер за правда сметаме дека може би е време да дојде до одредено освежување во комисијата. Председателката Силјановска Давкова пак синоќа на средба ги повика членовите на комисијата. Појасниле дека пред себе немале документи кои укажувале дека лицата како Акиф Равмановски се поврзуваат со нови кривични дела. Во комисијата веќе размислувале како да се подобри процесот и спречат евентуалните пропусти кај помилувањата. Колкото јас сметам дека е добро, тие што ги подиспереме, може би да ги видиме лично, затоа што, ете, делот податоци за анонимните личности не дојде до нас. На досијата од затворите исто не им верувам многу, таму има многу корупција, па така може да напишат нешто што и не е точно. Проверки да се прават, да се види дали некој освен судското досие има сомнение дека може би има криминална заднина или слично. Дека комисијата и председателката не знаеле кого помилуваат за СДСМ е несериозно. Прашуваат кој ги нарачал помилувањата. Ако сгрешиле членовите на комисијата за помилување, зошто Силјановска Давкова не ги разреши? Несериозни се изјавите дека не знаеле кого помилуваат, тоа е навреда за граѓаните и подценување на нивната интелигенција. Помилуваниот Равмановски, кој беше уапсен веднаш по излегување од Идризово, од вчера е повторно зад решетки. По барање на обвинителството, судот му одреди 30-дневен притвор заради обид за убиство. Зоран Јаневски, Сител телевизија.